Фирмата што ќе го добие тендерот за набавка на 900.000 тони јаглен за ставање во погон на третиот блок на РЕК Битола, Електрани на Македонија ќе ја соопштат следната недела. Од компанијата велат дека понудите се испратени на техничка евалуација, која опфаќа проверка на доставената техничка документација, проверка на сертификатите за квалитет и лабораториска анализа на доставените пробни количини јаглен. Понудите според ЕСАМА го задоволуваат бараното количество јаглен, но колку ќе чини сделката засега нема информација, а транспортот на јагленот е на товар на фирмата која ќе го добие тендерот. Редовното производство на електрична енергија за снабдување на домаќинствата се врши со сопствен ископ на јаглен од рудниците на РЕК Битола и со производство од другите производни капацитети: РЕК Осломе, гасната електрана енергетика, хидроелектраните Црндрим, Маврово, Треска и Тиквеш и од ветирниот парк Богданци. Од Електрани на Македонија веќе соопштија дека 9 фирми пројавиле интерес, и тоа 2 домашни рудника, фирми од Албанија, Косово, Босна и Турција. Сепак експертите велат не е само да се најде јагленот. Проблемот е како ќе се донесат 900.000 тони во земјава, но и колку време ќе биде потребно за тоа. Инаку транспортот за РЕК Битола ќе биде со камиони кои ќе ги користат истите патишта како и граѓаните. Колку за илустрација, во РЕК Битола за производство на 1 мегават се потребни 1,5 тон јаглен, а инаку еден блок во РЕК Битола за 1 час троши околу 230 тони јаглен, така што за 24 часа на третиот блок во РЕК Битола потребни се 5000 тони јаглен. Тоа значи дека за само едно деноноќие дури 167 камиони ќе треба да го транспортираат јаглено до депонијата, од каде со лента ќе се транспортира во комбинатот. И додека се обезбеди потребното количество струја од домашното производство, недостатоците се надополнуваат од европската мрежа, зашто сметката на МЕПСО за октомври ќе надмине 15 милиони евра. Рестрикции во моментов не се предвидени. Од економија веќе соопштија дека единствена цел за прогласување на кризна состојба е отворање на можноста за финансиска помош со буџетски средства во ЕСАМА и МЕПСО, и тоа за зголемување на нивната ликвидност и со тоа да може да се интервенира во увозот на струја.